Ај, малку тишина, деца! Училиште Тодор Јанев од Чашка денес се вклучуваат во светскиот ден на акција на еко училишта и еко градинки. Со нашите еколошки активности ќе придонесеме за заштита на животната средина и секако за подржлив свет. За таа цел, нашите ученици, заедно со нивните наставници и координатори, одлучија да го разубават делот од училишниот блок кој што се наоѓа пред ученичкиот дом, што е во склоп на нашето училиште, и ќе посадат разнобојни есенски цвеќиња, со тоа ќе придонесат за разубавување на тој дел. А дел од учениците, преостанатиот дел од учениците, ќе ги соберат отпадните хартии низ училишниот двор и другите непотребни материјали. Ако не е добро, ќе повториме. Е, овие ќе шетаат момите. Момите, викам, момите. Вие шо праите, деца? Ајде, елте вие овде, поголеми сте за топка. Ајде. Ангел, се дај му на плече. Ајде, журки. Ајде, вака. Една ли во Ајде, е, така со мотичето може. Е, одлично, а, така. Ајде, така, така, супер. Ајде на едното си се, ајде тука. Едно шмикче. Еве и наставничката ќе стои. Малку понавака, не баш толку крајно. Стефани им става водичка. Ова е како инфузија сега. Ајде ваму ние да го исчистиме. Ова се трава тука нешто, не корниш ли ти? Да, корниш. Така ли? Еве, види тука што има, може да се зема. Гледате како Леата одма се разубави. Чекајте да наува. Е, така, Доне, браво. Без алата нема заната. Е, така. Дај ми ја метлата. Само малку. Ете така, ете така. Ама тоа треба наму, бе. Разбираш ли? Ај, доста гледај ти. Оди ваму, помогни. Лазе, ајде. Пеце, Пеце, браво. Ајде. Драганче, стручњак, инженер за грибле. Треба за италијанец да се омажи. Ајде, со кај е грибото? А ова што го остава? Кај е грибото? Значи, како вака изгледува, треба со грибото што се бере. Димитар, команда ја екипава, оти ништо не прават. Димитар, шо пред ќе оправиме? Срцушки се, златни се децава. Ете тоа, Симона. Лазе, Виктор и Пеце. Мартин Ѓорѓиевски, шо работиш? Работиш ли нешто? Да. Ја работам. Молам. Шо не отвара? Готово веќе нешто. Да. Дај да се најде. Тука вадени се. А, тоа не. Еј, ваму, еј, ете. А ова за со гово.